Променена преговарачката рамка на Македонија со ЕУ реално сценарио или предизборна магла? Изборната кампања покрај големиот број ветувања на политичките партии на површина ги исфрли најавите за одредени така наречени креативни решенија за промена на документот со ЕУ, кој Македонија го прифати во јули 2022 година. Дали е возможна промена на рамката со Европската унија, особено по изјавата на еврокомесарот Вархеј, кој од Софија порача дека критериумите за членство на Македонија во Европската унија се многу јасни. Промени таа преговарачка рамка, мора многу политички услови да се променат внатре во Европската унија, да се променат политичките услови внатре во Бугарија, слика за нас и нивната стратегија кон македонското прашање, на крајот и да се промени позицијата на Македонија и да бидеме ние на некој начин помокни да можеме да преговараме појако. Би рекол дека за сите тие фактори Многу е мала веројатноста дека тие работи ќе се променат во некоја наша корист за да можеме да промениме таа преговарачка рамка, така да за жал морам да се согласам со господинот Вархеј. Според експертите, исклучително тешко ќе биде во постизборниот период при формирањето на влада или евентуално после тоа да се избегне од пристапување кон уставните измени. И еврокомесарот Вархеј порача дека очекува веднаш по изборите во мај новата влада да продолжи со исполнување на критериумите. Вархеј сепак, случајно или не, вчера од Софија испрати порака до новата, како што кажа северномакедонска влада. Сме слушнале повеќе пати представници на меѓународни организации и други држави да прават оваа грешка и да не го следат договорот од Преспа со нарекување, со користење, т.е. на придавката северномакедонски. Мора да се реагира и да се поправи тоа. Инаку преговарачката рамка е формално правен аспект и таа е одобрена од страна на Советот на ЕУ со едногласност и може да се промени само во иста постапка, како и при одобрувањето, повторно со едногласност. Македонија не учествува ниту при дефинирањето, ниту при одлучувањето на Советот на Европската унија за усвојувањето на преговарачката рамка. Истата се однесува на условите под кои земјата треба да биде примена како полноправна членка на Европската унија.